Вие учествувавте во изработката на леталата, у чутмите по велешки? Не. Не. Кој ги правеше? Поголемите. Поголемите. Они не можат да дојдат, ние да Еве ги учесниците, еве ги. Годи, Дамјан. И како беше денеска? Денеска беше добро, интересно, дојдовме на дружење, на забава, убаво се подруживме, на некој му успеа змеевите, на некој не, но сите сме деца, правиме грешки, ќе се научиме поубаво да летаме, како викаат, се се учат грешки. Така е. Браво, бе, дете. Па, како ти беше тебе? Па, мене ми беше одлично, бидејќи имам веќе летано змаеви, ми беше лесно. Бегај поналево. Ама мора некој да направат грешки. Така. А како ги викаат во Велес змаевите? Учутми. Браво. Значи, некој кој што правеше учутма беше ти, така? Како беше да се прави учутма? Па не беше баш многу лесно, но направивме премногу. Училницата ни се наполна со змееви. И, како да ви опишам, многу е интересно да летаме змееви, но некако денот ни е малку недобар и затоа не можеме да летаме баш многу. Ама се радувавте денеска? Да, бевме многу среќни. Ви благодарам.